Густо куцан текст на 1500 страници, полн со додавки и фусноти, ги утврдува правилата според кои Британија и ЕУ во иднина ке тргуваат меѓусебно. Новата ера почнува на 1 јануари, кога се става точка на 50 годишните односи меѓу Британија и Унијата. Многу работи ке се променат, општо земено, меѓу нив сега ке има повеќе препреки. Велика Британија излегува надвор од економската зона на Европската Унија, од единствената царинска унија, а тоа значи многу бирократија, многу оптеретување за компаниите и за патниците кои треба да ги поминуваат границите. Официјален Лондон воведува нов емиграцијски систем, со кој се става крај на слободното движење со Унијата. Британските граѓани ке го изгубат автоматски правото на живот, работа и пензионирање во остатокот од Европа. Амбасадорите на земјите од ЕУ денеска прават проценка на чија сметка е постигнат компромисот, кој направил одстапки и на кои подрачја. Но председателката на Европската комисија убедува дека по долги преговори постигнат е договор кој е избалансиран. We have finally found an agreement. It was a long and winding road, but we have got a good deal to show for it. It is fair, it is a balanced deal, and it is the right and responsible thing to do for both sides. Les négociations ont été très difficiles. Avec de tels enjeux pour tant de monde, c'était un accord pour lequel il fallait se battre. Il permettra d'éviter des perturbations majeures pour les travailleurs, les entreprises et les voyageurs après le 1er janvier. Il protégera les intérêts européens. Et cet accord est aussi, je le crois, dans l'intérêt du Royaume-Uni. Во божикната видеопорака премиерот Борис Џонсон мавташе со нацрт документот и рече дека е ова голема радост и дека има подарок за сите. Tonight on Christmas Eve, I have a small present for anyone who may be looking for something to read in that sleepy post-Christmas lunch moment. And here it is. Tidings, glad tidings. Of great joy, because this is a deal to give certainty to business and travellers and all investors in our country from the 1st of January, a deal with our friends and partners in the EU. Британската опозиција, која треба да крене рака во знак на одобрување на договорот на 30-ти овој месец, критикува дека ова е тенок договор и на штета на британското стопанство. The choice facing Parliament, the choice facing Labour is now whether to accept that deal or to reject it. The deal is a thin agreement. It does not provide adequate protections for British manufacturing, our financial services, creative industries or workplace rights. It is not the deal that the government promised. Far from it. Граѓаните на Европа и на островот се уште не знаат што всушност значи договорот, како ќе го почитуваат и какво влијание ќе има врз нивните животи. Франција веќе најави сеопфатна контрола врз британската стока од следната година. Ќе ангажира 1300 лица за контрола на стоките од Велика Британија.